toplo, udobno, jeftino, lesno i čisto. Najpraktično rešenje za prijatna atmosfera vo vašiot dom. Камини на пелети и котли за парно. Произведува Милкус Охрид. Краток преглед на денешните настани. Се грижи ли некој за охридските лебеди? Интензивно се чисти дивата депонија на Мауцкер. Се подготвува теренот за најавената нова индустријска зона. Зголемена екипа, нови представи и отварање на детско-младинско студио, најави директорот на Охридскиот театар Горан Стојановски. Куќата на Робевци ќе биде направена поставка посветена на животот на ова старо охридско семејство. Хрватска ја доби првата жена председател. За најавените содржини ќе ве информираме по временската прогноза. Останете со нас. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Времето денес во Охрид умерено облачно со слаби врнежи од снег во предпладневните часови. Максималната дневна температура изнесуваше 4 степени Целзиусови, а дуваше и засилен североисточен ветар. Во вторник облачно со врнежи од дожд ќе биде времето во Португалија и северозападна Шпанија, Франција, Бенелукс, Германија, Данска и Велика Британија, каде што врнежите од дожд ќе преминат во врнежи од снег, додека врнежи од снег пак се очекуваат уште и во Скандинавија и североисточна Европа. Во останатите предели од Европа времето ќе биде претежно сончево. Дневните температури ќе се движат од 0 степени во Осло до 15 степени во Рим. На Балканскиот полуостров утре времето ќе биде претежно сончево. Максималните дневни температури ќе се движат од 6 до 12 степени. Во Македонија, по студеното утро, во вторник времето ќе биде сончево и потопло. Утринските температури ќе се движат од минус 9 до минус 1 степен, а максималните дневни температури ќе достигнат до 2, односно до 10 степени. Во Скопје, утре ќе имаме студено утро, додека во текот на денот времето ќе биде претежно сончево и топло. Утринската температура од минус 5 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 6 степен. Во Охрид во вторник имаме студено утро, а во текот на денот не очекува претежно сончево и топло време. Утринската температура од минус 5 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 6 степен Целзиусов. Во наредните неколку денови, во Охрид ќе уживаме во сончевото време и повисоките дневни температури ќе достигнат дури до 9 степени Целзиусови. И утринските ќе бележат благ пораст, а својот максимум ќе го имаат во сабота, кога наутро во Охрид ќе биде измерена температура од 1 степен Целзиусов. Гледавте метео во соработка со Екошпар. Стоп Шоп и оваа недела ги препознава вашите желби. 10 крем банани за 26 денари. Глобус свински нозе за пача 59 денари. Карнекс паштети од 75 грама за цена од 50 грама 22 денари. Супер цени на повеќе видови на колбаси. Прекрасната природа е главниот влог во алтернативните форми на туризам. За туристот таа е воздух, слобода, спокој. Отпадоците не се вклопуваат во таа слика. Таа чуваме природата чиста, лесно е. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. That's why.
Letra Design. Проверено е. Добро вечер. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Лебед со скршено крило веќе два месеци плива по езерото. Невладината организација Анималија сака да помогне, но не знае до која институција да се обрати. Црвенокланестиот лебед е најзаштитената птица во светот, а кај нас не е ставен под конкретна институционална законска заштита. Лебед со скршено крило плива во Охридското езеро. Пред два дена до невладината организација Анималија пристигнала дојава од граѓани дека е забележан лебед со скршено крило. За повредениот лебед знаеме околу два месеци, информира Димитар Ставрски од Анималија, Сдружение за заштита на животните. Се обиделе да исконтактираат некои институции за да се вклучат во санирање на повредата, но не можеле да најдат кој е одговорен, објаснува Ставрски. Слично искуство имали и пред неколку години. И тогаш и овој пат наишле на оградување на надлежностите од институциите, појаснува Ставрски. Додава дека последно се обратиле до Инспекторатот за Државна средина во Скопје. Го контактиравме директорот на Инспекторатот за Животна средина, за последниот сега случај, и тој спомна дека и тие немаат капацитет да дојдат сами да го заловат и да го однесат. Меѓутоа рекоа дека ако ние тоа го направиме, дека тие можат привремено да сместат во зоолошката Скопје додека се интервенира. Меѓутоа пак ние мора да знаеме дали тоа смееме да го направиме како организација, а исто така и треба стручно лице со нас што ќе знае како ќе го залови, а исто така да направи проценка дали е за заловување или пак е нешто што ќе си помине со време, значи не знаеме ни колку е сериозна повредата. Доктор Трајче Талески, председател на Лимнолошкото друштво, вели дека лебедите за прв пат биле забележани на Охридското езеро во 1976 година. Во последните 3,5 децении нивниот број растел и достигнал до 126 птици. Во последно време, заради урбанизацијата на крајбрежието, бројот на единките се намалува и е сведен на околу десетина. Во 2010 година реализирале со локалната самоуправа еден проект кога биле евидентирани два гнездови пара кај Трската на Мазија и кај Подмолје. Талески кажува дека во светот лебедот е најзаштитената птица. Препорачува поголема институционална одговорност кон лебедот кај нас. Решение за повредениот лебед гледа во воспоставување на поблизок и постојан контакт на државните институции со невладиниот сектор. На светско ниво е заштитен, да речеме, со Бернска конвенција, заштитен е со една конвенција за прелетни птици, заштитен е со Црвената листа, меѓутоа на светско ниво, на ниво на Македонија, значи, иако ги има подпишано поголем дел од тие конвенции, сепак доаѓаме до вакви, како да речем, најасни ситуации, кој што треба да превземе за да нешто заштити. Всушност не е само со лебедот и со многу други случаеви нема одговорни, стрикно одговорни лица или институции кои за кои ќе може да едноставно заинтересирани граѓани кои ќе констатират нешто да се обратат. ТВМ се обида да ги сконтактира надлежните институции по чија директна заштита е црвенокланести од лебед. Наидовме исто така на оградување од разни институции. Во Хидробиолошкиот завод нема стручно лице за птици, а Охрид се уште е без државен инспектор за животна средина. Локалната самоуправа се оградува исто така од одговорност. Немаме законска можност да реагираме, да бидам искрен, немаме ниту средства, ниту пак и некоја методологија која би ја применили во заштита на лебедите, но мислам дека сите ние треба да бидеме свесни за заштитата на животните, заштитата на целата флора и фауна на Охридското езеро, посебно на лебедите, и сметам дека во координација, пак ќе речам, со одредени оделенија или луѓе вработени во Хидробиолошкиот завод, сметам дека може да се изеде начин да се помогне, односно ако може да се санира повредата на лебедот.
Сашо Секуловски, портпарол на Министерството за екологија, во телефонски разговор негира дека Оделението за заштита на животната средина при локалната самуправа нема надлежности во случајот. Кажа дека локалниот инспектор за животна средина е должен да го информира Државниот инспекторат за животна средина за повредената птица. За случајот препорача анималија да направат фотографија и да ја достават до нивното министерство, а тие ќе ангажираат ветеринар кој ќе интервенира врз повреденото крило на лебедот. Да се надеваме дека институциите ќе најдат начин и за кратко време ќе го спасат повредениот лебед. Се подготвува теренот за изградба на индустријска зона на Маутскер. Јавното предпријатие Комуналец започна со чистење на дивата депонија, која години наназад нелегално се создаваше. Одведувањето на ова ѓубре од депонијата Маутскер на Буково за општината представува нова финансиска потешкотија и нов товар, вели секретарот на општината Димитар Спасески. Се чисти депонијата на Маутскер. Екипи на јавното предпријатие Комуналец започнаа со интензивно чистење на градежниот шут и на останатиот отпад, кој години наназад нелегално се депонирал таму. Секретарот на општината Димитар Спасески вели дека иако ова место било одредено само за времено депонирање на градежен шут, тоа било злоупотребено и од некогашните раководства на јавното предпријатие Комуналец и од граѓаните. Многобројните раководства, особено во рамки на јавното предпријатие Комуналец, под превезот на чист охрид, помали трошоци и слични активности кои што не биле дозволиви, на ова место практично депонирале и ѓубре, така што со текот на годините прераснало во голема депонија, слободно можам да кажам, многу понеуредена и многу погарда и поопасна отколку депонијата во Буково. Спасески се чуди како вакво нешто дозволиле екологистите во градов кои треба да се грижат за зачувување на животната средина. Секретарот рече дека вака било уништено и студенчишкото блато кое сега е речиси затрупано со градежен шут. Комуналец ке го подига сметот од Маутскер и ке го носи во депонијата на Буково. Одведувањето на ова ѓубре од депонијата Маутскер во Буково за нас ке представува нова финансиска потешкотија, нов товар, но секако градоначалникот веќе издаде налог до јавното предпријатие Комуналец, до нас како стручни служби, да се преземат сите мерки и активности за расчистување на ова депонија и овозможување што поскоро да отпочне тука градба на индустријската зона. Инаку секретарот кажа дека комплетната проектна документација за индустријската зона која била обврскана локалната е завршена и е предадена до Министерството за транспорт и врски. По добивањето на согласност од Министерството, Советот на Обштината ќе донесе урбанистичката планска документација, пошто може да се започне со изградба на индустријската зона каде треба да бидат сместени локалните бизнис капацитети. 6 нови лица вработени во Охридскиот народен театар. По двајца актери, режисери и драматурзи ќе се придодадат на постоечката екипа на театарот кој на крајот од месецов започнува со репертуарот за 2015 година. Најавуваат три театарски премиери, детска представа и младинско театарско студио. Актерите Филип Кировски и Елизабета Стефановска, режисерите Ирена Стериовска и Ѓорѓи Ризевски, како и двајцата драматурзи Зоран Пековски и Кристина Тодороска Петреска, се новите лица во Народниот театар од Охрид. Дополнувањето на постоечката екипа на Охридскиот театар, според директорот Горан Стојановски, значи проширување на капацитетите на театарот, а со тоа и намалување на потребата за ангажирање на режисери, драматурзи и актери од страна. Очекуваме во крајот на месецов, како што спомнавте и самите дека е фаза на планирање и веќе стартување на подготовка на дел од репертуарот, нели, со проби, како и нова представа, детска представа која треба да почне со подготовки на 21 јануари, но за текстот и за авторот ќе ви известиме подоцна, пошто во моментов е така прашање кој текст ќе биде избран. Очекуваме на 30 веќе да почнеме со репертуарот и нормално континуирано во текот на февруари ќе се играат оние представи кои се веќе на репертуарот и луѓето што не ги виделе ќе можат да ги
видат. Во делот на програмата за 2015 година, Стојановски вели дека имаат одобрено три проекти од страна на Министерството за култура, и тоа колаж од Харолд Пинтер на режисерката Нела Витошевич, бегство од Булгаков во режија на Драгана Танески и представите кои во својата работна верзија се насловени како псалми. Освен новите представи, Стојановски најави и други новитети во Народниот театар. Планираме веќе негде во средината на февруари да започне младинско, детско-младинско театарско студио, на некој начин тоа би било као расат за понатамошен, нели, за таленти. Така да очекувам да има една фузија, нели, помеѓу аматерскиот дел и професионалниот дел. Така да без аматеризмот не може да проникне професионализмот, а професионализмот и сами гледате дека со она што се случува како концепција, како програма и наши Министерството за култура, продолжува со еден силен чекор, можам да кажам, и дека тоа, ете, се виде дека може да функционира и функционира, така да секое зголемување на капацитети на било која институција е навистина за поздрав. Инаку во моментов со новите членови, ансамблот на Народниот театар од Охрид број 16 луѓа, и тоа 12 актери и по 20 драматурзи и режисери. За 2015 година Стојановски очекува театарот да одигра барем 5 премиери, но и учество на бројни фестивали на драмата, меѓу кои и фестивалот Војдан Чернодрински во Прилеп. Во куќата на Робевци ќе биде представена и реконципирана поставка посветена на животот на ова старо охридско семејство. Проектот ќе се реализира со поддршка на Министерството за култура и со донација од Турската агенција за поддршка на културното наследство ТИКА. Куќата на Робевци целосно ќе се обновува. Натрешноста на еден од најрепрезентативните градски објекти во Охрид ќе добие нов лик, најави Министерката за култура на Република Македонија Елизабета Канчевска-Милеска. Во иднина со поддршка се разбира и на Министерството и на Заводот за заштита на споменици на културата на Охрид, ќе се обнови интериерот во куќата на Робевци, во кој ќе биде представена и реконципирана поставка посветена на животот на ова старо охридско семејство. Министерката рече дека Охрид како бедем на македонскиот национален идентитет и како научен и културен центар која промовира Македонија, ужива огромна поддршка и заштита од страна на државата. Таа додаде дека владата на Република Македонија и Министерството за култура во изминатиот период реализираа низа капитални инвестиции, преку кои настојувале да го сочуваат вредното културно наследство кое го поседува Охрид и да го промовираат во меѓународни рамки. Како што нагласи таа, и овој проект е во функција на збогатување на понудата за граѓаните и странските посетители, за поттикнување на културниот, туристичкиот и економскиот развој на државата. Полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против лицето БС 45 годишен од Струга поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи. Пријавениот со пиштол му се заканувал на оштетениот жител од село Мислешево дека ќе го убие и него и неговиот син, кој предходно во расправија го удрил синот на пријавениот. БС пиштолот го поседувал нелегално, а при претрес на неговиот дом полицијата пронашла и една малокалибарска пушка која исто така ја поседувал нелегално. И пиштолот и пушката му се одземени и предадени на вештачење во Министерството за внатрешни работи. Основниот суд Струга на БС му одреди мерка притвор во трајање од 30 дена. Ново намалување на цените на горивата. Бензините, дизелот и екстра лесното масло за домакинство од Нокеска на Полнојк поевтинуваат за 1,5 денари за литар, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика на Македонија. Евросуперот БС95, евродизелот и екстра лесното масло за домакинство поевтинуваат за 1,5 денар за литар, а евросуперот БС98 за 1 денар. Евросуперот БС95 ке се продава за 60,5 денари, евродизелот за 51 денар, а цената на екстра лесното масло за домакинство ке изнесува 40 денари за литар. Малопродажната цена на евросуперот БС98 ке изнесува 62,50 денари.
Цената на мазутот М1 се намалува за 1,5 денар за килограм и ке се продава по цена од 22,89 денари за килограм. Намалувањето на нафтените деривати се должи на пониската цена на нафтата на светските берзи и на тоа што курсот на денарот бил повисок во однос на доларот во изминатиот 14-дневен период. Македонските пратеници во среда треба да гласаат за гаранција на заем во вредност од 160 милиони евра од Европската банка за обнова и развој за изградба на патишта во Република Македонија, во кои се вклучени и експресниот пат Охрид-Пештани и автопатот Струга-Требеништа. Овој проект е дел од политиката на владата на Република Македонија за подобрување на квалитетот на патната инфраструктура во земјава. Имплементатор на проектот ќе биде јавното предпријатие за државни патишта. Програмата ќе се одвива во две транши. Јавното предпријатие за државни патишта ќе може да започне со повлекување на заемот откако ќе се исполнат условите утврдени во договорот за заем од програмата за национални патишта. Хрватска ја доби првата жена председател. Свето денеска. Колинда Грабар-Китарович, конзервативен популист, победи на вчерашниот втор круг од изборите за председател на Хрватска. Таа освои 21.000 гласови повеќе од сегашниот шеф на државата Иво Јосипович. Во својот победнички говор, таа порача дека нема да му дозволи никому да каже дека Хрватска нема да биде просперитетна и богата, туку дека ќе биде меѓу најразвиените земји членки на Европската Унија. Таа го критикуваше незиниот предходник Јосипович дека не сторил ништо за да го запре економскиот пат на земјата. Хрватска останува една од најслабите земји во Унијата со невработеност од скоро 20% и со предвиден раст за годинава од само 0,5%, што според медиумите е причината за успехот на опозицијскиот кандидат на изборите. Китарович функцијата ја презема на 16. февруари, а пред тоа треба да се откаже од членството во ХДЗ. Таа е прва председателка во историјата на Хрватска, но и прва од ХДЗ по 15 години, односно по Франјо Туџман. Десетици илјади луѓе, меѓу кои повеќе од 40 светски лидери, вчера се движеа кон срцето на Париз на площадот Република во маршот за национално единство во чест на 17 жртви на тридневниот ужас. Семејствата на жртвите беа на чело на маршот заедно со светските лидери, меѓу кои беа францускиот председател Франсуа Оланд, високи представници на Украина и Русија, израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху и палестинскиот председател Махмуд Абас. Повеќе од 5500 припадници на полицијата и војската беа распределени вчера низ Франција и го обезбедуваа маршот. Ова беше најсмртоносниот терористички напад во Франција во изминативе децении и земјата уште има прогласено високо ниво на тревога, додека службите не откријат дали напаѓачите биле дел од поголема група екстремисти. Најмалку едно лице загинало, а 22 се повредени во верижен судир во Американската сојузна држава Мичиген, во која учествувале дури 123 возила, пишуваат американските медиуми. Сообраќајката се случила на меѓународниот пат во областа Каламуза, на околу 250 км источно од Чикаго, а причина за истата се снегот, силниот ветар и слабата видливост. Во сообраќајката учествувал еден камион кој превезувал пиротехнички средства, а кој по судирот се запалил. Оркански ветар во Полска, 350.000 луѓе без струја, 26 повредени. Најчесто причина за повредите биле гранките или дрвијата кои паѓале врз автомобилите. Ветрот однел и оштетил 651 покрив, од кои што 471 на стамбени згради и куки, соопштил портпаролот на полските пожарникари. Невремето значително го отежнало и сообраќајот. Метеоролозите предупредуваат дека ветровите нема да стивнат, а на планините се очекува брзината на ветрот да достигне и до 110 км на час. Ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Подневникот следува ново издание на емисијата Медика Инфо. Пријатно!